Со новата офанзива, Тојота го исполнува своето ветување за серијата нови електрични возила кои со својата улога треба да го засилат повеќе насочниот технолошки пристап на компанијата. Сите модели се втемелени на клучните гени на марката, препознатливиот дизајн, практичноста, ефикасноста и високиот квалитет докажан преку историската издржливост. Покрај веќе кажаното, кога беше представен непосредно пред Новата година, за Urban Cruiser, кој е клонот на Сузуки e-Vitara, се знае уште и дека автономија меѓу 300 и 400 километри ќе има во зависност од изведбата. Купувачите на кои ќе им биде достапен од есента ќе може да бираат меѓу верзиите со погон на предните тркала со 144 или 174 коњски сили и 4х4 модел со 184 коњи, додека цените сѐ уште се мистерија. Нешто подоцна ќе пристигне и CHR Plus, кој е сериска варијанта на концептот BZ Compact од 2022 година. Стилски многу наликува на својот бензински пандан, од кој е за 16 сантиметри подолг, а подставен е на електричната верзија на глобалната архитектура на Тојота, која вдомува повеќе различни модели, меѓу кои и поголемиот BZ4X. Таа му обезбедува издршна просторност и солидни перформанси, за што се заслужни погонските единици со 167, 224 или 343 коњски сили, кои се пренесуваат само на предните или на сите четири тркала. Батериските пакети кои ќе ги има, два со капацитет од 58 и 77 киловат часа, ќе му подарат автономија и до 600 километри. Со слични капацитети на батериите сега располага и обновениот BZ4X, кој има и посилни електромотори, а додадена и нова основна верзија која ќе има поприфатлива цена. Во ист стил, технички унапреден и Lexus RZ, додека вистинското изненадување беше покажувањето на револуционерниот FTME концепт како визија за урбаната електрична мобилност во иднината. Тоа веќе е јасно од должината од некои 2,5 метра, во кои се најде место за две седишта и мал простор за багажа. Снаодливоста низ градските улици и паркиралишта е неоспорна, а практичноста треба да ја зголемат и соларните панели на покривот кои на сончев ден ќе обезбедат струја за 20 до 30 километри. Место шлаг на тортата, новитети Тојота суптилно најави дека за Европа подготвува и електричен пикап кој би се појавил најдоцна идната година.